Е, клипче ти снима. Е, може. Може малце? Да. Додека клипчето една минута. Пола минута. Крај. Крај си. Крај. Да, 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 слободно можете да си ткаете. Кажете ми, од кога се занимавате со ова? Од дете ткаев ја. Од дете ткаете? Од дете ткаев, од 13 години сум почнал. Така, така. А кажете ми, дали во вашата фамилија ткаеле? Па мајка ми. Така. Старите. Исто они се работиле. Ние сме од село. Значи, ова ви е нешто како наследен занает, така? Да, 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 да. Одлично. Од селото. Ние сме од село, не сме од овде. Е, а од кое село сте? Од Рена, Кочатал, Куманово. Така. Ние таму. А долго време ли живее вашата фамилија овдека? 30 години како го купиме куќата, како сме го купиле, куќата е све таква. Така. Нешто имамо поправено од наши пари, од социјално, а државата... Значи, сами си се финансирате и вака туристи кога ви доаѓаат? Да. Така. А малку од општина ни дадоа пет вреќи цимент и пола тура трактор, овој песок и те тој. А кажете ми, ова што го ткаете, дали го продавате, дали успевате да го продадете на некој од туристите? За нас ние овие, а може за продавање, секој овие ги тражиле за тросет, за двосет, само треба да бидат малку пошироки овие. А кој ви ги барал за тросет, за двосет? Па не, не ги е тражил. Такој сме ние чули дека на интернет сме нашле некој човек од Скопје дека тражил такви работи. А, така. Е, на интернет. А дали ви доаѓаат доста странци за да видат како тече вашиот занает? Па не се улегнале до сега да слика во овој, ја што работам. Во кој куќата го сликава, али овој не се улегнале да слика. Не се улегнале. Овој не се улегнале они да слика. Добро. Многу ви благодариме што ни дозволивте во вашата куќа да Не е проблем. да направиме еден видеозапис. У село секоја куќа имала разбој и бутин. Така. Разбираш, секоја куќа имала, али сек и овдека ја кад дојдоа исто жените ткаја, еви он знае, колегата. Така. Дека жените сите работеа со овој. Можете ли да ми кажете од каде го научивте вашиот занает? Од мајката, од таткото, од бабата? А, да ти кажу, у нашето село имаше девојчиња многу. Така. Девојчиња и они работеа многу, черги, волнени ткаја, јамбули и све. И ја повише сам и од девојчињата научил. Оженија се по Скопје, по Куманово, Така. дете сам бил како моето девојче. Така. Отидох код ние на комшилук, гледам они како работат, од мајка ми и Така, тако. Така. Уште само да ни го кажете вашето име и презиме за записот? Јас сам Абазовски Сабрија, роден сум 56-та, 15.12., пред Нова година сам роден, у тај месец, од село сам, од Ренак, близу там до паклиште Герман, овде живеев 30 години. Така. И овде сам ткал черги, не е само овој, кад дојдох, кад купи куќата, исто сам ткал такви черги имам. Така, така. И друг ши волнени сам ткал, и разни работи, и сам шарал, и све тој.